Можете ли да го замислите кучани во кој секс со другата и шверцот се легални и дека практично за одредена сума на пари можете да добиете што ќе посакате? Може би ова прашање од аспект на купувачите на ваквите и слични услуги и не е толку загрижувачко, доколку не се земат во предвид кој се може да ги организира и особено да ги извршува истите. Значи, за да имаме проституција, ќе мора да се регрутираат проститутки. Да се легализира дрогата, значи да им се овозможи на повеќекратно повеќе од евидентираните 10.000 зависници на лесен начин да дојде до неа. За шверцот и да не зборуваме. Развиениот свет во кој профитот е на це, вака резонира. Проституцијата е на стариот занает кој не може да се искорени, па затоа е подобро кога веќе постои тој пазар на сексуални услуги, истиот да се легализира и да биде ставен под државна контрола. Повикувајќи се на овој изум, европијаните решија сексот заедно со дрогата и шверцот одесен да ги вметнат во брутодомашниот производ на земните членки на Европската Унија. На барање на Европската статистичка служба, сите членови на Европското семејство од септември ќе имаат обврска во остварените обществени примања да ја пресметаат и заработката од проституцијата, трговијата со дрога и шверцот на нивна територија. Според Евростат, се опфатен преглед на легалните и нелегалните економии ќе возможи полесно да се спроведуваат реалните приходи и буџетските дефицити на земјите членки на Европската Унија. Земјите каде што проституцијата е легална, како што се Германија, Унгарија, Австрија и Грција, веќе имаат развиено методи за пресметување на приходите од овој занает. После ова станува јасно дека суровиот капитализам економските интереси ги става над сите хумани и човечки и ги ури во основните постулати на